Оваа мајка се израдува на одлуката на владата за отворање на градинките на 9 септември. Бидејќи самата е здравствен работник, а супругот работи во приватниот сектор, вели дека ќе го носи детето во градинка. Овие 6 месеци за детето се грижела баба му. Дуhet jam prezenten punë, jam punëtorshën detësor, nuk më takan lirime për fëmijët 90 vjeçar, ndërsa bashorti është në një firmë private, megjithatë është në pozitë drejtuese, gjithashtu nuk i takan. Për shkak se duhet më qenë fizikisht prezent në punë. Ne чувствува опасност што детето се враќа во градинка, бидејќи смета дека протоколите се добри. Besoj që do të jetë në rregull. Како оваа мајка, враќање во градинка побарале уште околу 600 други родители. Од градинката Фидани уверуваат дека се преземени сите мерки за да се реализира наставниот процес со мерки против COVID-19. Po mu thom se mbi 160 prind kam për uvërtetime, do të thom për prindët e ri i flitet, kurse prindët e vjetër mbi 400 gati se janë dorëzuar. Keni hapësirat mjaftueshëm kushtet për të realizuar edukimin edhe në këto kushte? Po, i kemi krejtësisht i kemi, domethënë me krevata, me çarşafë të cilët duhet kene dhe rezerva ka dy palë. Objektet i kemi, dhomat i kemi krejt rregullut, tash janë të dezinfektuar. Merkite predviduvaat dецата пред да влезат во градинка, да ги дезинфицираат обувките на влезот и да им се измери температура. Ако температурата е под 37, му се дезинфицираат рацете на детето и тоа влегува во градинката. Моментот што hyr fëmia në çerdë, i hek katikat, apo kundrat, shka në poft, i vendos në të lakë, edhe i me kandiskat. Momentin që hym në klasë, fëmija duhet të dezinfektan sërish këmë këtër, dhe mësuesja duha dezinfektan duart. Kështu fëmijat janë të gatshëm që të ndjeku edukimin në qerdë. Si që më të shihet, edhe vendi ku ullët, janë në distancë, kështu edhe këtër, do të ketë sërish dezinfektues, përshka se edukatorja vazhdimësi do t'ua dezinfektuan fëmijët duart. Igračkите и килимите се отстранети од градинките, а децата ќе можат да се играат на отворен простор, објасни министерот Венко Филипче. Министерката за труд и социјална работа Јагода Паска рече дека доколку во една градинка има голем број деца и нема доволно простор, тогаш ќе бидат преместени во најблиските градинки. Доколку некое дете појави некакви симптоми за време на престојот во градинката, потребно е секоја градинка да има назначено лице, по можност медицинско, таму кај што го има за контакт со надлежниот центар за јавно здравје. Доколку градинките имаат повеќе слободни места, односно, согласно критериумите од протоколот, можат да згрижат повеќе деца од приоритетните, во тој случај можат да прифатат други деца. Во цела држава во градинките можат да се едуцираат 19.000 деца, а над 14.000 родители изразиле интерес да ги носат децата во градинка. Едукацијата на децата во градинките ќе им биде дозволена само во случај 20 родители да се на работа или доколку станува збор за самохран родител.